Ако може, благодарам. Благодарам, претседателе. Продолжетокот на оваа седница беше закажан за 14:30 часот. Во моментот е 15 часот, значи пола час имаме пролонгирање на продолжетокот на денешната седница. Или да преведам за јавноста, денеска 2,5 часа изгубивме поради неможноста да се соберат пратениците од мнозинството во доволен број за да можат да изгласаат одредени законски решенија. Ова што во моментот го гледам, гледам дека повторно фалат пратеници од власта и затоа би ве замолил, колеги пратеници, да пренесете на Центарот за комуникации на Социјалдемократскиот сојуз, да пренесете на премиерот Ковачевски да ги малку видоизмени соопштенијата кои што ги пушта за јавноста и ја обвинува ВМРО-ДПМНЕ и опозицијата за неработењето, односно работењето на овој парламентарен состав. Кога ќе се соберете доволен број на пратеници, ние ќе бидеме пред вратата и ќе влеземе во салата за да продолжиме со работа. Инаку имате 57 пратеници присутни на пленарната седница, дополнително имајќи предвид на ова топло време, кај што нема доволна вентилација во оваа сала, а не оставате да чекаме 30 минути без да работиме. Затоа пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и опозицијата ќе биде надвор во моментот кога ќе обезбедите 61 пратеник, продолжуваме со работењето, односно неработењето на овој парламентарен состав. И сега се прашувам после денешниот ден, дали ние требаше да прогласиме активна блокада или вие да прогласите активна блокада, затоа што гледам дека навистина сами себе си пукате у нога цел ден. Благодарам, ќе бидеме надвор.